Стадион. Емисија за вашата вистина. Господине Трајанов, дали се слушаме? Да, поздрав до слушателите на канал 77. Да, повелете. Го слушавте, веројатно, не веројатно, току сигурно, делот, краткото интервју со Таравари. Имате ли коментар веднеш? Па, не сум дека се можни пресвати, бидејќи работите се движат како на филмска лента во Македонија. Сите опции се отворени, се е можно, како што пред неколку денови сите партии од парламентарното мнозинство дадоа беса дека остануваат во парламентарното мнозинство, вклучително и партијата беса. Представниците на беса беа најсилни во ставовите дека треба да проложи, вклучително имаше настојување и од НИФ, и од ДУИ, и од другите партии да продолжи мандатот на Зоран Заев, кој остана категоричен дека треба се повлече. Така да можни се пресрати, ја не знам до денеска или до понеделник што ќе се случува. Работите се менуваат многу брзо, но за секој случај мислам дека со изјавата на Зоран Заев дека се повлекува, во основа се дестабилизираат состојбите политичката состојба во Македонија. Така има рефлексии врз општата стабилност, има рефлексии, можни се рефлексии врз кохесијата помеѓу етничките заедници во државата, ќе се нарушат евроинтеграцијските процеси, така да навлегуваме во една кризна состојба со тешки последици кои што на крај ќе ги платат тие состојби граѓаните. За секој случај, мој став е сега дека треба што е можно побрзо, може би во текот на денешниот утрешниот ден, да се одржи една средба помеѓу представници од сите релевантни политички партии, на кое што ќе се дефинират правците како да излеземе од оваа криза, од овој ќорсокак. Не ги спорам сите легитимни демократски средства за некој да дојде на власт, вклучително преку ново парламентарно мнозинство, но треба да водиме сметка дека и до сега не беше функционален парламентот, многу тешко се работеше, камо ли во иднина, бидејќи тој процес на усогласување, на пазарање, на меѓусебни отставки ќе продолжи. И затоа сум против оваа берза на пратеници, трансфер на пратеници од една коалиција во друга. Тие што мислам дека тоа е логично, нормално, етичко однесување, дека така нека постапуват. Меѓутоа граѓаните ќе ценат. Јас го кажам ставот на демократски совис. Ние со вас никој не комуницира за ова ново парламентарно мнозинство. Не е поканиле да, како што се викаше порано, прескачите ограду? Не. Значи, нашиот став јавно го сопствиме дека нема да учествуваме во политичка влада со ново парламентарно мнозинство. Ке се позицираме како обичена политичка партија. Затоа што легитимитетот од граѓаните го црпиме врз основа на една платформа во која што и ние како демократски сојуз партиципиравме, и сигурно дека треба нов процес, нови избори, ново согласување за евентуална соработка со други политички партии. Така да, но ќе видиме како ќе се движат сите. А вие сте за нова лидерска средба во поширок формат? Аз сум за лидерска средба на која ќе се дефинират стратешките интереси на државата, на тому каква влада ќе се формира, преодна влада, петичка, пржинска, која што ќе има мандат да држи стабилността на државата, да проложи со најважните реформски процеси и да не ни ја затворат и на тому сега вратата за започнување на преговорите со Европска унија, бидејќи има силни нави, дека тоа ќе се случи во декември. Но независно сите овие работи, реков дека мора сите институции да функционираат со полн капацитет, да провлада разумното, рационално несување на сите лидери на партии, па и граѓаните во целина, се со цел да задржиме стабилноста на државата. Тоа е клучно, бидејќи важно е како ќе се одрази тоа на стопанството, на бизнисот, како ќе се справуваме со пандемијата, со енергетската криза и многу други аспекти битни, клучни за перспективата на Македонија и за како и на кој начин ќе се одвива целокупниот живот по оваа држава. Само да ве прашам,
Неспојливи работи се спојуваат. Еве, таму имате Левица против НАТО, против рамковен договор. Меѓутоа, еве, интересот ги спојува и собрале 61, велат дека ќе го качуваат тоа мнозинство. Левица, евентуално предпоставувам, за да не ја толкуваат како приврзок, може да гласа малцински, само да ја поддржи, а да не влезе. Не е битно, меѓутоа, има тука одредени контрадикторности. Мицкоски е за брзи, веднаш избори, а Алијанса не е. Го слушнавте и Таравари. Додека е Дуи, ние не сакаме да одиме на избори, треба прво да се разгласти Дуи. Таравари рече дека таа влада најмалку би трајала една година. Па, мислам дека се работи сега за непринципиални коалиции, кои што немат исти стратешки цели. Едни тамо се за Европска Унија, други се за Русија, трети за Кина, не знам за што и така натаму. Тамо ми имаме една кохабитација помеѓу сите овие структури, кои што е крајно непринципиална и не е во интерес на Македонија. Но дује долго време на власт и мислам дека кредибилитетот го топеше и дуи на СДСМ, родни на другите партии, долго време се на власт, меѓутоа тие имат па најголема, најсилна подршка кај гласачкото тело, 120-130 хиляди. Значи на нив им одговара највеќе сега да имат предвремени избори? Па, мислам дека дуи дури и такви условија имаше, доколку си замине Зоран Заев да има предвремени парламентарни избори. Затоа што тие се сега најсилни, инаку логично е, логичен ставот на Алијансата, бидејќи тие, ако сега одидат на избори, брзи избори, значи ќе имат многу помалку пратеници и повторно ќе биде следен еден коалиционен партнер, дали на СДСМ или на ВМРО ДПМНЕ, ќе биде дуј. Така да повторно ќе бидат во опозиција. Значи на крајот на денот ВМРО ДПМНЕ и дуј пак ќе се спојат со иста цел предвремени избори. Мислам дека така се движат сите процеси, но има многу, како што реков, многу пресрати, не знаеме како ќе се движат сите работи до крајот на денот, до понеделник и ќе видиме. За секој случај треба да провлада рационално, разумно однесување и лидерите на сите парламентарни партии да седнат и да се договорат како понатаму. Факт е дека постои парламентарно мнозинство за рушење на владата. И таа дали со оставка на господин Заев, која треба да ефектуира преку понесување писмена оставка до парламентот или согласна доверба, за секој случај некаде се гледа крајот на владата кој што сега функционира. Дали ќе има сили понатаму да продолжи или ќе се формира нова влада, како што нагласи Фили, техничка, експертска, пржинска, природна, тоа ќе видиме да роди како се случуваат процесите, но не треба да оставиме тоа да се случува стихино, туку треба да седнеме сите релевантни партии и да се договориме како и на кој начин ќе ги движиме сите овие процеси. Многу работи секако зависат и од Пендаровски. Тој треба мандатот да го даде. За крај само, господине Тренов, имате ли стретба со Заев? Што ви кажа? Не се повлекувам, го направив тоа заради лични причини, или јас ако се тргнам ќе биде подобро за државата, не може повеќе вака? Имаше стретби ова насока, имаше сугестии да оставката е пролонгира неколку недели, врзано за евроинтеграцијските процеси. Меѓутоа, после тоа од која излезе во јавноста, имаше силни напади, критики и тој обстои на ставот дека треба да се повлече. Значи имаме две можности. Или веднаш тоа да го направи, или евентуално, ако го задржи парламентарното мнозинство, да функционира. Не може и оставка, и не е оставка. Мислам дека, како што кажав на почетокот, оставката на Зоран Заев во голема мера ја дестабилизира политичката состава во Македонија. Вие не верувавте или не бевте доволно информиран, или он лична одлука, не прашуваше никого? Па мислам дека никого не прашам колко што знам. Јас, како и сега, во текот на денешниот ден, што понатомо СДСМ ќе презема, не знам дали ќе се консултира со коалиционите партнери, но ќе видиме. Значи, секој од партија самостојна да одлучува како ќе се постави во сите овие процеси. Јас, како председател на Демократскиот сојуз, иницирам што е можно брза лидерска средба за дефинирање на правците како ќе се движи Македонија. Благодарам, Павле Трајанов, председател на Демократскиот сојуз. Стадион.
Емисија за вашата вистина.